Ова е еден од идните, од многуте идни странски инвеститори кои што ќе дојдат во Република Македонија и со кои што ние досега разговаравме во овој период од 5-6 месеци владење на оваа влада. Единствено што се чекаше да се изградат новите политики за државна помош кои што сега во овој случај се транспарентни и кои што не зависат од преговарање со никого и во ниједен кабинет. Сега имаме транспарентна шема со јасни критериуми и тие јасни критериуми можам да кажам дека се уште со поголема поддршка према странските инвеститори.Ината е што покрај странските инвеститори ќе бидат поддржани и македонските компании и нормално тука се поставува прашањето од каде ќе биде изворот на средства. Изворот на средства ќе биде од две страни. Прво, во новиот буџет на Република Македонија и уште дополнително ќе се најдат средства за поддршка на економијата заради тоа што ќе бидат скратени непродуктивните трошоци, практично новиот буџет 91% ги крати овие трошоци